Инвеститори од Англија во Пробиштип ќе вложат 5 милиони долари и овде ќе го градат еден од најсовремените центри за производство на канабис и препарати од канабис. Во индустријска зона Неоказе, односно многу близко до овој објект, веќе од наредни денови започнува една нова инвестиција во делот кој што ќе биде производствен капацитет, станува збор за една англиска компанија за производство на канабис, но и прва лабораторија, односно производствен капацитет на козметички низа продукти на база на канабис. Новата инвестиција е резултат на долги преговори помеѓу општината и инвеститорите, а Пробиштип успеа да се избори и да ја привлече инвестицијата во конкуренција на многу поголеми и помоќни општини од него. Станува збор за инвестиција која што ќе вработи со наши сограѓани. Сакам да истакнам дека општината Пробиштип активно вклучена со многу инвеститори кои што се заинтересирани да инвестират во нашата држава. Една ваква беше кои да успе од 9-10 општини, успеавме токму општина Пробиштип да ги убедиме инвеститорите да дојдат во општина Пробиштип да инвестират во еден ваков производствен капацитет. Фабриката во Пробиштип ќе ја гради Чилам, истакнат светски бренд во производство на канабис зад кого стојат англиски и американски бизнис авторитети. Првичната инвестиција во висина од 5 милиони ќе почне да се реализира на почетокот од наредната година. Истата опфаќа изградба на фабрика за растење и обработка на канабис. Во наредните 3 до 5 години инвестицијата ќе се заокружи со комплетно оспособување на лабораторијата и од фабриката во Пробиштип ќе се извезуваат крајни продукти од канабис за фармацевската и козметичката индустрија. Целта на општината е во новата фабрика да бидат ангажирани агрономи и фармацевти кои ќе учествуваат во создавањето на палетата на производи. Новата фабрика ќе биде втор голем производствен капацитет кој ќе се гради во индустријската зона во Неокази, веднаш по леарницата Кранфилд Фаундри.